Градежните активности за изградба на мини хидроцентрала Мала река во близина на браната градче кај Кочани повторно ги алармираше граѓанските еколошки здруженија. Тие денес на протест порачаа «Не сакаме река во Цевка» и прашаа како може да се издаде дозвола за изградба на оваа хидроелектрана за која тврдат дека ќе нанесе непоправлива еколошка штета на целото подрачје. Бараме подопрен глас, значи јавното обвинителство да реагира за тоа како е дадена оваа дозвола и документација за изградба на оваа хидроцентрала, да го побара извештајот, записникот од јавната расправа, а исто така да разгледа како МВР става подписи за употреба на патот кој што е под 5 тона, значи самата институција ги крши законите кои што ги пишува. Бидејќи овие мини хидроцентрали се финансираат од владата како обновливи извори на енергија. Меѓутоа, тука кога ќе дојдат да видат на лице место, тие не се обновливи извори на енергија, бидејќи таа природа се нарушува и никогаш повторно нема да се врати како што било претходно. Според активистите, целосната реализација на овој проект ќе значи смрт за животната средина и туризмот, но дека изградбата на мини хидроцентрала нема да предизвика еколошка катастрофа, уверува концесионерот, кој за телевизија 24 вели дека се неиздржани реакциите и противењата за изградба на хидроцентрала на Мала река, бидејќи според инвеститорот, хидроцентралите се јавно добро. Во текот на градба на градилиште се тековни активности и веднаш штом се пробие трасата се вградуваат цевките под земја, а теренот се враќа во првобитна состојба. За движење на возила, тоа е единствен пат, имаме дозвола за користење. Предноста на изградбата е зелена енергија и енергетска независност, а во недостаток на базна енергија, хидроцентралите имаат значајна улога во намалување на користење на јаглен за термоцентралите. Од компанијата велат дека сите процедури во постапката за добивање дозвола за градба се испочитувани, но граѓанските активисти од Кочани најавија радикализирање на протестите и очекуваат да се разбудат институциите за да се запре изградбата и издавањето на идни концесии на сите објекти што би можеле да ја загрозат животната средина.